Токму така, а господине Трпески, благодарам. Пред се би сакал да им честитам на господинот Жика Стојановски, господинот Борче Мителски. Сега веќе сум сигурен дека тие во недела ќе слават победа и дека сигурен сум веќе зошто граѓаните на Петровец и на Илинден се горди кога кажува дека се жители на таа општина. Се гледа дека во изминативе години направиле многу и не се сомневам дека повторно ќе добијат довербата. Имено јас како горд жител на аеродром морам да истакнам дека општината во изминативе години многу брзо се урбанизираше и се ширеше. Се ширеше баш поради тоа бидејќи многу од граѓаните согледуваат дека како општина е една од најурбаните, најмодерните и е најдобра со најдобри услови за живеење и токму затоа одлучуваат да се преселат во аеродром. Моментално аеродром го носи епитетот на најурбана општина во Скопје и се надевам, односно сигурен сум дека и во иднина ќе продолжи така. Како млад човек и представник на младите луѓе, мене особено ми е важно за мене и за моите пријатели кои што се делумна на моја возраст да бидат опфатени неколку точки во програмите и во функционирањето на општина аеродром, меѓутоа и на градот Скопје. Како посебни точки би ги извоил, за кои би говорил, спортот, односно развојот на младите и спортот, тука исто така би го издвоил и квалитетното образование, меѓутоа и условите на општината за домување, односно основање на семејство и собствен дом на младите луѓе. Би сакал да напоменам дека изминативе години, кога аеродром практично прераснуваше во една од најдобрите општини, се изградија доста проекти, се реконструираа практично сите училишта со нова модернизирана опрема, со нов инвентар, со нормално сите оние услови кои што ги нуди 21-от век за учениците. Тука исто така би истакнал дека во развојот на спортот се реализира неколку проекти на спортски сали во општина Аеродром. Како еден од најголемите проекти можеби во градот би издвоил спортската сала, односно спортскиот комплекс Јане Сандански, кој што е исклучително важен за развојот на општината и овозможување на еден спортски центар кој што ќе може го користат не само граѓаните на аеродром, меѓутоа и граѓаните на градот Скопје. Покрај тоа би истакнал дека во изминатиот период, како особено горлив проблем во општина аеродром, беше градинките, односно младите брачни парови имаа проблем да најдат место повеќе во градинките. За таа намена, општината, односно градоначалникот, во секој можен момент наоѓаа нови капацитети, доградуваа градинки, градеа нови, се со цел да го реши тој горлив проблем. И еве во моментов можам да истакнам дека со новата програма која што ја нуди ВМРО-ДПМН, односно со влегувањето во новата ера, која што им ја нудиме на граѓаните, можеме да ветиме дека ниту едно од децата кои што ќе имаат, односно родителите кои што ќе имаат потреба ги запишат децата во градинка, нема да остане незапишано, туку ќе му возможиме буквално на сите деца место во градинките да може да бидат сместени. Со тоа би опфатил неколку покрупни проекти за аеродром, би ги опфатил проектите за поврзување на аеродром од делот на булевар Асномотке спортскиот центар Јане Сандански до Скопскиот сајм. Тоа ќе значи големо олеснување на совраќајниот метеж и поврзување на аеродром со Газибаба. Точно, поврзување на аеродром со Газибаба преку Керамидница. Фактички уште еден мост преку реката Вардар. Точно, уште еден мост преку реката Вардар и тоа ќе биде, значи, еден од најголемите олеснувачи на совраќајниот метеж. Ќе се поврзат нормално аеродром преку други делници, ќе се поврзи со другите општини, со тоа што улицата Есенинова и со Кисела вода ќе има едно. Точно, токму таа и сакав да ја споменам, со што аеродром уште еднаш би го потврдил епитетот дека ќе стане општина која што ќе биде најпривлечна за граѓаните. Бидејќи како млади луѓе не интересираат образованието и спортот, морам да напоменам дека ќе се гради нов затворен пливачки базен, тоа може би една од работите која што фалеше во аеродром. Исто така би сакал да напоменам дека ќе се гради тениски центар, одма до спортскиот центар Јане Сандански,
спорти, како и повеќе училишни сали и повеќе малски игралишта за баскет и за фудбал. Со тоа што ние ќе комплетираме, да во секоја мало во општина Аеродром има услови за најмладите да може да се рекреираат и да се забавуваат. Во однос на образованието би сакал да истакнам дека ќе се изгради нова читална која што ќе им биде на тацна дадена на сите оние млади студенти кои што би сакале да учат и да се едуцираат во читалната, а со тоа ќе биде изградено и ново средно училиште на територијата на општина Аеродром. Морам да истакнам дека со заложбите на градоначалникот Ивица Конески во изминатиот период беше изградено и ново основно училиште, тоа е училиштето Александар Македонски во пределот на Ново Лисиче, со кој што се возможи идеални услови за сите оние ученици од основното образование. Тука би сакал да споменам и неколку проекти од делот на градот Скопје кои што се исклучително важни за младите, со тоа што би сакал да дадам акцент на патеката која што се користи како за трчање и рекреација, за велосипедизам, тоа е онаа патека покрај реката Вардар која што почна токму од Ново Лисиче од Аеродром, сега завршува во Влае. Морам да напоменам дека во наредните 4 години гранчалниците од редовите на ВМРО-ДПМН, односно граначалникот Коце Трајановски, ниот граначалник на Ѓорче Петров Владо Мисајловски, ќе продолжат таа патека од каде што сега завршува до Ѓорче Петров, со тоа што ќе се поврзе Ѓорче Петров со општина Аеродром преку таа велосипедска патека. Ова е она што ние го нудиме како проекти, по тоа и ние сме препознатливи, по тоа, затоа и граѓаните ни ја даваат нас до вербата, додека пак, еве, би сакал да истакнам конкретно за општина Аеродром, од општината каде што доаѓам, самото тоа што веќе граѓаните повторно ја доделуваат довербата на кандидатот и актуелниот градоначалник од ВМРО-ДПМН Ивица Конески, покажува дека изминативе години ние неуморно сме работеле, додека пак уште на самиот почеток, откако влезе во предизборната трка неговиот против кандидат од Социјалдемократскиот сојуз Златко Марин, можеме да видиме дека фирмите, односно стопанствениците, се соочуваат со големи проблеми. Тоа е барањето веднаш на рекет, барањето на пари и така натака, со што медиумите веќе обелоденија изминати веденови. И тоа е онаа споредба која што сакам да ја представам пред граѓаните. Додека едните нудат работа, другите нудат рекет и криминали. Да. Благодарам. Добро, господин Арсовски, поделот на младите. Што има ново во Аеродром во градот Скопје како млад човек? Што имаме ново во програмот? Па вака, за почеток една тема која што е многу актуелна, не само кај младите, може би младите ја иницира и актуелизира, тоа се зелените површини во градот Скопје, конкретно и во општината Аеродром. Би почнал со општината Аеродром, па би продолжил со градот Скопје. Ако се присетите наназад изминативе години, може би повозрасните мои сограѓани паметат дека во Аеродром на многу места имаше диви депонии. Од доаѓањето на градоначалникот, актуелниот иден градоначалник Ивица Конески, многу од тие депонии беа претворени во огромни паркови, функционални од најмладите до највозрастните, да може да го поминуваат своето слободно време и да уживаат. Така би споменал неколку паркови, еве, конкретно местото од каде што јас токму доаѓам и живеам, тоа е населеното место Лисиче. Тука беше изграден нов парк во Бановина. Паметат моите сограѓани како изгледаше Бановина пред да биде направен тој модерен парк, ултрамодерен парк. Би го споменал паркот во моментов кој што се повеќе добива на актуелност кај нова последна петка. Исто така би го споменал и паркот Писта. Тој парк е веќе препознатлив за општина Аеродром. Таму граѓаните го поминуваат своето слободно време, беа изградени многу паркови на територијата на Аеродром, секаде онаму каде што се пружаше можност од страна на слободен простор или пренамена на неурбанизиран простор. Па така би сакал да споменам дека и во текот на наредните 4 години ќе се изградат
нови паркови. Би сакал да споменам паркот позади куќата на фудбалот, позади ФФМ, тоа е една, еден простор каде што се уште не е урбанизиран, меѓутоа веднаш по тоаѓањето на, односно веднаш по изборите ќе биде отпочнат проектот за изградба на тој парк, кој што исто така ќе биде огромен, и тука потегот од нова последна петка, како што е позната меѓу граѓаните на аеродром, до некаде спортскиот центар Јане Сандански ќе биде поврзан преку трите парка, од паркот од кај последна петка, паркот позади ФФМ и паркот писта. Ова е особено значено со тоа што ќе се подобри и зелената површина и ќе влие врз еколошкиот дел кој што е засегнат во општина Аеродром. Тука би сакал да истакнам и дека ќе се посадат, односно ќе се пошумат над 50.000 садници на дрва во наредните 4 години, и со тоа би завршил во делот на зелените површини. Како што кажав и предходно, ќе се работи интензивно на образованието, бидејќи на младите токму тоа ни е потребно, и како што напоменав и предходно, а би сакал пак да го истакнам како најгорлив проблем, нема да остане ниту едно дете незапишано во градинка, односно ќе створиме капацитети буквално секој едно дете да биде запишано во градинка. Од аспект на градот Скопје, накратко само би нафрлил неколку проекти, веќе аз споменав продолжувањето на патеката од Кеот на Вардар до Ѓорче. Би споменал дека за прв пат ќе биде реализирана ботаничка градина во градот Скопје, ова е еден и такако важен проект. Ќе бидат исто така реализирани многу зелени зони на територијата на градот Скопје. Би сакал да го истакнам како еден од поважните проекти Скопје Велоград. Тоа е, уште еднаш ќе потврди дека Скопје е град на мобилноста. Граѓаните на Скопје, како што можете забележите, изминативе години многу го користат велосипедот како превозно средство, многу од нив го користат и како средство за рекреација, но многу и од граѓаните, а тоа се конкретно помладите кои што мене ме засегаат лично како млад човек, го користат велосипедот како средство за екстремен велосипедизам, односно екстремен спорт. Со тоа што би сакал да споменам дека ќе се продолжи реализацијата на рутите за Скопје Велоград, со тоа ќе се овозможи буквално секоја една општина и секоја една населба во градот Скопје биде поврзана со пешачка, односно пардон, велосипедска патека, за да може граѓаните со велосипед да отидат секаде каде што сакат. И тука би истакнал уште еден проект со кој што би завршил, тоа е изградба на нова патека за екстремен велосипедизам на падините на Водно. Не дека сега оние што возат тако велосипедизам не го користат Водно како таква рута, меѓутоа ние заедно во комуникација со нив остваривме и веќе и комуникација и разговаравме, и заедно со нив ќе изградиме патека која што ќе биде по сите светски стандарди, и сите оние кои што возат екстремен велосипедизам ќе може таму да едноставно го живеат својот адреналин кој што се добива во текот на возењето. Да, одлични се овие проекти.